По сведочињата на водителката Лила Стојановска и четворица други сведоци, обвинети од во рекет Бојан Јовановски, на крајот на денешното рочиште најави дека ќе поднесе 19 кривични пријави, меѓу кои една за обвинителката Вилма Русковска, која ја обвини за корупција од 4 милиони евра. Дали лицето Вилма Русковска да го пријавам кај обвинителката Вилма Русковска? Каде да го пријавам лицето Вилма Русковска за корупција од 4 милиони евра за кои имам несоборливи докази? Праша Јовановски. Тој не објасни за што станува збор, за ова побара совет од судиката Васка Николовска-Масевска, каде и како да поднесе пријава за тоа, бидејќи како што кажа, се обратил до обвинителството, но оттаму го посочиле на судот. Повеќе информации немаше ниту неговиот адвокат. Јас не кажав поднесување на кривична пријава. Прашете го мојот клиент, ќе ви дозволи судијата и експлицитно ќе ви го објасни тоа. Јас се занимавам со утврдување на фактичка состојба во овој предмет. Канал 5 ја контактираше обвинителката Русковска во телефонски разговор, таа ги отфрли обвинувањата како небулозни. Јас ги обхрабрувам сите кои имаат докази за било кого кој сторил кривично дело, веднаш да пријават во полиција. Без разлика за кого станува збор. Ама со пријавата да ги презентираат, односно да ги достават и доказите во полиција. Негирам било каква моја поврзаност со било каква корупцијска афера, ете така да ја наречам. Прва денеска сведочеше апелацијската судика Меридика Георгиевска, која е кума на Буки 13. Таа кажа дека Јовановски го знае од дете, затоа што повеќе од 50 години е пријателка со неговата мајка. Раскажа дека на едно заедничко патување по пазарење во Милано, таа го дала пасошот на мајката на Јовановски за поврат на данок, кој рече дека бил во незначителна сума. Мери Дика е сестра на Агапи Дика, која беше дел од раководството на Меѓународниот сојуз, но не е опфатена со обвинението. Следна сведочеше шефицата на кабинетот на Јанева Сања Димовска. Таа рече дека Јанева телефонски и дала насоки да му се одобри времен пасош на Камчев. Ми кажа да се даде позитивно мислење за патната исправа, рокот да не се утврдува. Ни даде насока да не се ограничува времето на издавање, важење на пасошот, туку тоа да го стори судот. Меѓу сведоците беше и водителката Лила Стојановска, која кажа дека дала донација од 20.000 евра, а потоа уплатила позајмица од 500.000 динари на адреса на 1ТВ. Обвинителката Смаќовска и укажа на Стојановска дека на нејзина сметка прво биле префрлени 500.000 динари, а потоа истите ги префрлила како позајмица, на што Стојановска одговори дека никој не ја уплатил пари и тие пари ги платила од своја сметка. Водителката и во судницата и надвор од неа кажа дека повеќе не е пријателка со Буки 13. Поминавте дека веќе не сте пријатели, со прво обвинител, зошто? Веројатно има причина. Продавачката Весна Костовска од салонот Пиер Карден сведочеше дека Јовановски оттаму купил ТВ комода, а последниот сведок Лидија Младинович, управител на зона текст и зона мебел, рече дека Буки 13 земал мебел, но останал должен 296.000 денари. Прво не знаеме дали се работи за истиот мебел, та го препозна сведокот од слики, што беше. А не знаеме, тоа треба и ние да го видиме. Ќе видиме материјалните докази до прва ќе ги изведуваме. Со денешното рочиште се исцрпи листата сведоци, а од утре ќе бидат презентирани материјални докази. До петок треба да биде објавена и одлуката на апелација за барањето на Буки 13 за укинување на притворот.